Шефот на Алфабет, Сундар Пичај, предупредува: ниедна компанија нема да биде имуна ако пукне балонот со вештачката интелигенција. Сундар Пичај, шефот на Алфабет, предупреди дека ниту една компанија нема да остане имуна ако пукне балонот со вештачката интелигенција. Во ексклузивно интервју за BBC, тој оцени дека сегашниот инвестициски бум е екстраординарен момент, но дека во него постојат и елементи на ирационалност. Предупредување за дотком балонот. Пичај зборува во време кога вредностите на компаниите за винагло растат, а аналитичари предупредуваат на преголеми вложувања и повторување на сценарија како дотком балонот од 2000 година. Мислам дека ниедна компанија нема да биде имуна, вклучително и ние, рече тој, додавајќи дека индустријата знае да претера ке во инвестициски циклуси. Предноста на Google. Алфабет бележи брз раст, а неговата вредност се удвои за само 7 месеци и достигна $3,5 трилиони. Google ги инвестира во сопствени чипови и се обидува да се спротивстави на конкуренцијата од Nvidia и OpenAI. Според Пичај, предноста на Google е што ја контролира целата технолошка вертикала од чипови, преку модели до огромни бази на податоци како YouTube. Климатски и пазарни грижи. Пичај предупреди дека веќе троши 1,5% од светската електрична енергија и дека ќе бидат потребни нови извори и поголема инфраструктура. Призна и дека ова темпо може да ја забави климатската агенда на Google, иако целта за нетонула емисии до 2030 година останува. Тој смета дека веќе го трансформира пазарот на труд, но ќе отвори и нови можности. Сите професии ќе постојат, но ќе напредуваат оние што ќе научат да ги користат новите алатки, заклучи тој. Затоплување до 3 степени ќе ја направи планетата потешка за живеење. Глобалното затоплување брзо ја води планетата кон опасна иднина, а најтешките последици веќе се појавуваат порано од очекуваното. Новите меѓународни извештаи укажуваат дека светот силно заостанува во напорите за ограничување на порастот на температурата на 1,5 степен Целзиусов, цел поставена со Парискиот договор во 2015 година. Температурен пораст. Иако 3 децении климатска акција го забавија растот на емисиите, сегашните политики се далеку од доволни. Според Обединетите нации, постојните ветувања водат кон затоплување меѓу 2,3 и 2,5 степени до крајот на векот. Најлошо сценарио, доколку не се исполнат ветувањата, температурата може да порасне до 2,8 или дури над 3 степени. Меѓународна агенција за енергија оцени дека целта од 1,5 степен е практично недостижна, бидејќи глобалната економија силно се потпира на фосилни горива. Неповратни промени. Светот веќе е затоплен за околу 1,4 степени, што доведе до зачестени екстремни временски настани, топлотни бранови, поплави, пожари и суши. Климатските научници предупредуваат дека затоплување над 2 степени може да предизвика неповратни промени, како дестабилизација на ледените покривки и значително покачување на нивото на морето. Губење на повеќето планински глечери. Дополнителен ризик представуваат можните повратни механизми, како сушење на Амазонија и топење на арктичкиот пермафрост, што би можеле да го забрзаат загревањето. Научниците предупредуваат дека патот по кој се движи човештвото останува исклучително опасен. Без значително и итно глобално намалување на емисиите, затоплувањето меѓу 2 и 3 степени ќе ја направи планетата многу потешка за живеење отколку што е денес.